Македонска јавност, почитувани медиуми, почитувани колеги. На дневен ред имаме предлог за именување на нови министри. Искрено се надевав дека предлогот на листата на министри на владата на Република Македонија ќе биде нешто поквалитетна и дека ќе се базира бар на некаков критериум. Дека ќе добиеме барем минимум образложение за тоа зошто премиерот смета дека токму овие лица заслужуваат да се начело на министерствата за кои ги назначува. Меѓутоа, за жал, ништо од тоа. Сметам дека како и претходното составување на владата, така и при предлогот на министрите се прави само класична распределба меѓу коалиционите партнери. И тоа не е ништо ново и необично, но тука останува да виси еден критериум. Тоа е способноста на кандидатите на соодветните места. Според мене, сосема е неважно од која политичка партија или етничка структура потекнува предложениот кандидат, току она што мора да биде пред се моралните и стручните способности. Сметам дека крајно време беше и парламентарното мнозинство бар еднаш да се надмине себе си и да продискутираме отворено за предложените кандидати. Но за жал и овој пат, по кој знае кој пат, имаме менување без образложение со кои би не увериле и нам како колеги, но и македонската јавност во способноста, стручноста, компетентноста на денешните предлози и дали тие се вистински за соодветните позиции. Во што се подобри овие кандидати од претходните? Кои се нивните квалитети? Се чудам и не може да сватам што е тоа што кандидатите ги мотивира и принудува да се нафатат на вака високи и одговорни позиции, кога нивниот рок е најмногу до година дена. Дали е тоа само амбицијата да се биде министер заради титулата, дали тоа е партиски избор и преку него да извршува некои бизнес интереси на коалиционите партнери. Што и да било од ова, прифаќањето на вака високи функции, одговорност, па ќе ја видиме нивната способност или неспособност. Се работи за иднината на оваа држава, а последиците од лошите проценки се катастрофални за целиот народ. А доколку бевте вистински премиер на државата, требаше да имате способност да одберете луѓе со интегритет кои ќе водат државата во правилна насока. Сметам дека крајно време беше и парламентарното мнозинство барем еднаш да се надмине себе си и да продискутираме отворено за предложените кадри. Но за жал и овој пат, по кој знае кој пат, имаме менувања без образложение со кои би не увериле и нам како колеги, но и македонската јавност во способноста, стручноста и компетентноста на денешните предлози и дали се вистински за тие соодветни позиции. Се чудам и не можам да сватам што е тоа што кандидатите ги мотивира, принудува да се нафатат на овие позиции. Би започнала поред. Министерот за правда, Никола Топанчевски, го жртвувате во таа партиска трговија со цел да ја внесете алијанса за албанците во владата, а тоа јасно го отсликува профилот на оваа влада и намерите на овие разрешувања. Дали ова е европски? Вака ли ќе ја зголемите транспарентноста на судовите? Вака ли ќе се зајакнува довербата на граѓаните во судството и правната сигурност на компаниите? Вакво нешто не налага ниту еден европски критериум, а велите дека целиме кон Европската Унија и за да се стигне до Европската Унија, она што е најважно е вистинските луѓе да дојдат на вистински места во оваа држава. На столчето Тупанчевски ќе дојде Кренар Лога и додека ги детектира проблемите во судството, ќе му истече мандатот. Ваквата брза смена, стани, седни на удобното столче, не е добро решение. За жал, реалноста, поврзана со здравствениот систем во нашата Македонија, не е ни малку блескава. Се навикнавме на дисфункционалност и бројни неодговорени прашања. Ако некој се нафатил да води здравствен систем,
мора да знае да спроведува мерки на секој чекор. Беше ветено, но со години не е промената позитивната листа. Од реформи во здравството добивме само смена на министри. Тројца министри се смена за само 2 години, а никаков напредок не видовме. Сега на жешкото столче од Беким Сали ќе седне Фатмир Меджити. Дали тој ќе успее да ги врати и барем да ги задржи докторите во Македонија? Македонското здравство мора тотално да се реконструира, а за тоа најодговорна е владата заедно со сите нереализирани ветувања. Од она што го ветуваа, видовме само искористување на можноста за огромни заработки на поединци, па дури и кога тоа се плаќа за нечие здравие и за жал и за нечи живот. Сакам да верувам дека Меджити знае дека е најприоритетно и најургентно прашање што треба да си го постави секое општество, а особено ние овде, е како да се создаде функционален, ефикасен и хуман здравствен систем кој ќе се грижи за сите граѓани подеднакво. Во таа насока би сакала Меджити да го посоветувам клучниот фокус да му бидат квалитетните здравствени политики, бидејќи на секој еден граѓанин му е потребна достоинствена и квалитетна здравствена услуга. Ако сака да се воспостави квалитетен здравствен систем, Меджити мора да ги земе во предвид следните сегменти. Квалитетни здравствени установи, фармацеутската индустрија и современите технолошки достигнувања во најсофистицираната опрема. Сите овие компоненти ќе може да овозможат континуирана и темелна грижа за здравието на секого. Ќе го посоветувам новиот кандидат Меджити постојано да инвестира во едукација и доедукација на медицинскиот кадар, барем на оној медицински кадар кој што ни остана во државата. Тие се луѓето кои имаат најголема одговорност за здравието на населението. Да се надеваме дека Азир Алију, нов кандидат за Министерство за информатичко општество и администрација, конечно ќе покаже барем почетен резултат во поглед на дигитализацијата со која се фалеа. Каја Шукова, конечно, нека ја заживее зелената агенда и нека не дозволи истата да остане само на хартија. Очекувавме многу, а не добивме ништо и затоа сме крајно разочарани. Очекувавме квалитетни услови за живот, а добивме огромен процент на сиромаштија кај младите луѓе. Секој четврт млад човек се соочува со сиромаштија. 1/3 од корисниците на социјална помош се млади. Младите мора да ни се во фокусот и сите заедно мора да работиме за задржување на младите во оваа држава. Затоа што без млади државата не може да оди напред. Затоа веднаш заветете се со работа. Затоа што вашите луксусни хациенди нема да ги нахранат граѓаните. Граѓаните немаат време да чекаат да се изгуби залудно уште една година. Мора конечно да покажете бар некој успех, барем еден резултат. Доста ни од неработа и беззаконие. Доста ни од заскривање на сите криминали зад превезот на европската иднина. Заслужуваме блескава иднина, каква што ни ветувавте пред избори. Откако ќе заврши целиот пазар, зафатете се со департизација, подобрување на деловниот амбиент, почнете да градете патишта, болници наместо хациенди. Вратете го достоинството на здравствениот персонал, обезбедете им квалитетно образование на младите. Не бараме ништо повеќе од она што ни го ветивте. Во спротивно, само ќе се потврди дека немате идеја, дека немате визија, ниту пак било каков план за иднината и животот на Македонија. Ви благодарам. Реплика